Двајца пациенти денеска беа пуштени на домашно лекување од болницата 8 септември. Пациентите ги пречекаа нивните роднини. Тие беа во добра состојба, но не сакаат да зборуваат пред камера. Во болница и понатаму се 16 други повредени. Една од нив е и 22-годишната студентка која се здобила со полесни повреди. За низината состојба зборуваше низиниот татко кој денеска дојде на посета. Тој вели дека Дилјара спиела во моментот кога се случила несреќата и дека не се сеќава на ништо од тој 13 февруари. Од 10 години ја дитрејав. Баз дитрејав е да бодете ни операција, ја оздиме, ама дини нека шоми, река. А сиубо, а јо смажо мет, кога ни шок. А јо се кафе пак. Веќе горе, река па, ведвети, река па пријашна, куре кај чит автобуси. Состојбата на пациентите кои се во критична состојба се уште не е променета. Илир Хасани рече дека овие двајца пациенти постојано се под надзор од медицинскиот тим и дека се во животна опасност. Ја парцелем гендене тура екипет тона професионале. Сај паркет дю пациентеве те тиер ши гендене на третимин интензив, јан нјашто мелендиме те рнда трупоре, по јан гендија про моментен стабилија. Според вчерашната изјава на директорот на оваа болница, денеска 5 пациенти требало да се пуштат на домашно лекување, но дома си заминаа само двајца. Се очекува другите да бидат пуштени утре. Моментално во болницата 8 септември се хоспитализирани 16 пациенти, а на клиниката Мајка Тереза 6. Семејствата и пријателите кои дојдоа да ги посетат пациентите со полесни повреди, велат дека нивната здравствена состојба се подобрува и се надеваат дека за неколку недели ќе бидат пуштени дома.